Во каква состојба се се повеќе нискодоходовни фирми сега зголемувањето на минималната плата за 3000 денари, односно од 15 на 18.000 денари, најверојатно ќе биде причина за ставање клуч на капацитетите и отпуштање на вработените. Во Штип, кој е конфекцијски град, предвидуваа дека може да се случи да бидат отпуштени дури 4000 конфекцијски работници, а тој бран може да зафати редица други дејности со мала доходовност. Не е подобра ситуацијата и во Кочани, каде конфекциите ја делат судбината на негативните тенденции во целата држава. Едни ги затворија фирмите, други отпуштија поголем број од вработените, а трети стравуваат дека нема уште долго да издржат, бидејќи ги трошат и последните резерви, а светлото на крајот на тунелот не се надзира. Од друга страна, и газдите и работниците се свесни дека со 15.000 денари тешко се обстанува во услови кога цените вртоглаво растат и ги зголемуваат трошоците на живот. Тие што се занимаваат со пазарот на трудот велат дека зголемувањето на платите е необходно, но мора да се води сметка тоа да оди паралелно со продуктивноста и зголемениот обем на работа. За да се исполнат тие услови, потребно е подобрување на состојбите на поширок план и не само во нашата држава, туку и кај странските компании.